Здраво, јас сум Јово Пропаст, како што знаете, упропастувам се од мал, се што ќе пипнам, а сега си работам у фирма за упропастуење, како едини лиценциран и докажан за упропастуење, што ги плаќа сите давачки према државата, и пензиско, и данок, и ДДВ, и се тоа, тамо се што си бара државата. Али што ми се дешава? Деновиве се појавува многу нелегална и опасна конкуренција и на тоа никој не реагира и сите мирно гледаат. Али ја не можам да гледам, пошто јас сум лидер у регионот и затоа мене ми е загрозена многу позицијата. Имено, он делуе маскиран, за никој да не го примети, али у што е маскиран? Маскиран е у фикус! Да, фикус, фикус, али не обичен као овој овде, него нова врста, така наречена валандовско-паљурска врста на фикус. Како вие ќе го приметите дека тој не е обичен, а валандовско-паљурски? Сега ќе ви кажам. Зимате, значи, овака, си седите дома, си гледате телевизор, зимате даљинско и, да не се сети он, вие си вртите на CNN, чекате, чекате, оп, доаѓа Обама и гледате у фикусот. Гледате, ако фикусот му намигне на Обама, овака лево или на десно, онда тоа е, да знаете дека е тој, одма да пријавите у Пазарна или мене дома. Друг начин имате, исто така. Еве го нема Обама, да речеме, многу е зафатен. Палите пак CNN, може и некоја турска телевизија, и чекате да се појави Ердоган. Ердоган се појавува. Вие што правите? Оп, го гледате него, фикусот. Ако фикусот, зимате, му пипате пулс на фикусот. И чекате. Ако почне пулсот да му иде накај тахикардија, значи срцето му чука за Ердоган, е тогаш е тој паљурскиот фикус, да знаете, и он не се полива вака, туку со воден топ се полива, да знаете. Има и трето, најефикасно средство за откривање дали имате нормален или друг фикус маскиран. Зимате лист хартија, ставате список на криминалци или осомничени за криминал. Му ги ставате на фикусот пред листој и чекате. Ако земе да ги аболицира, тогаш тоа е. Он не застанува со аболицирање, го зимате листот, го криете и знаете дека со него си имате работа. Значи, ова вас можда ви изгледа шашаво, ова што го зборам, како космодиск, ама тоа функционира, да знаете. И одма носење фикусот у прифатилиште на Водно. Имаат тамо направено за ваков вид на фикуси. Толку од мене, броевите остајте ги у режија, ја ќе ви се јавам или вие мене јавете ми се ако имате проблем со некој ваков фикус.